Ова ни е четврти пат во Скопје што правиме голем македонски штрајк. За голема жал не наидовме на никакво разбирање ниту кај Ковачевски, ниту кај Тренчевска, ниту кај Станка. Единствена последна надеж ни беше пратеничкиот дом, оној во кој што ние сме ги избрале оние пратеници, да ја решаваат судбината на нашиот народ. Затоа ние излеговме со единствена цел. Пратениците кои се во Собранието на Република Македонија да излезат на местото ние каде што штрајкуваме, да не погледнат во очи и да ни дадат поддршка. Таа поддршка се состои од тоа што ќе не само ни ветат дека ќе ни ја зголемат линеарно 5000 денари, туку и да го исполнат тоа. Ќе се ангажираат сѐ за нас, за нашите барања и мислам ќе би имат достоинство и доблест да не излезат на нашите барања, да не поддржат, бидејќи не се ова Бог знае кои барања, ние си го бараме нашето.